Кралот на жабите. Некогаш, во старо време, си живееше еден крал, кој со својата мудрост и добрина бил мош неомилен кај народот. Тој имал повеќе ќерки, чија милост и убавина надалеко се прочула. Меѓу нив особено се истакнувала најмладата, која била толку убава, што дури и сонцето, кое се нагледало толку убавини на овој свет, штом ќе ја сретнело, морало да застане на својот пат и да се сврти по неа. Во близина на кралскиот дворец се простирала голема и темна шума. Во таа шума, под една стара липа, имаше еден длабок стар бунар. Тука се наоѓаше кој знае од кога, напуштен и заборавен. За време на топлите денови, младата принцеза често доаѓаше во таа сенчеста шума, занесена во фантазирање, седеше на камената ограда од бунарот. А птиците цвркотеа околу незината глава, ги шепотеа своите бескрајни сказни. Поради близината на татковиот дворец, принцезата не се плашела од самотијата со која била обкружена. Сабобунарот со својата неподвижна црна вода, која го криела дното од незините љубопитни погледи, понекогаш малку ја вознемирувала. Но сеедно, принцезата многу сакала да седи на неговата камена ограда. Принцезата имала златна топка, која за незиниот роден ден одамна, уште кога беше многу малечка, и ја подари незиниот татко. Тоа беше незината омилена играчка. А сега, кога порасна, се уште многу сакаше да игра со својата златна топка. Таа често знаеше да дојде на ова убаво место и со часови да ја фрла својата златна топка нагоре кон небото, а потоа да ја дочекува во своите меки нежни раце. Со часови се забавуваше така и ништо на светот не сакаше толку колку таа мала златна топка. Еден ден, додека ја фрлаше топката како обично нагоре, таа не се врате во рацете, туку падна на земја, а потоа одскакна неколку пати и преку градата на бунарот пласна во неговата темна вода. Плас! Принцезата многу се исплаши. Со бледо лице ја посматраше својата златна топка како лесно потонува во длабочината на црната вода. И на крај сосема се изгуби од видот. Бунарот очигледно бил многу длабок, толку длабок што не можеше да се допре до неговото дно. Не можеше да се види. Од таа помисла, принцезата многу се натажи и потекоа солзи од очите, се слеваа надолу по незините нежни образи, капеа лесно во неподвижната вода на бунарот. Сите животни од шумата се собраа и ја гледаа со своите љубопитни очи. Младата и убава принцеза, но не знаеа како да ја помогнат. А таа долго седеше и плачеше покрај бунарот. Одеднаш слушна глас. Каква неволја те снашла, убава принцезо? Зошто плачеш толку горко? И со своите солзи ја заматуваш мирната површина на мојот бунар? Принцезата се тргна изненадено.
Пред се без догледа грда и голема глава на една жаба, која љубопитно дзиркаше од црната вода на напуштениот бунар. Дотогаш принцезата се уште немаше забележано некое живо суштество да излезе од бунарот. Таа, грозејќи се, ја погледна жабата, но совладувајќи го својот страф и одвратност рече: Ах, тоа си ти, почитуван Мативодо. Ако веќе сакаш да знаеш, ке ти кажам. Плачам за својата златна топка што ми падна во твојот бунар. Смири се и не плачи, убава принцезо, и рече жабата. Јас можам да ти помогнам. Само што ќе ми дадеш ако ти ја вратам твојата златна топка? Се што ќе посакаш, витезу од црниот бунар, одговори принцезата. Ке ти ги дадам сите своји бисери, златната круна, многу дијаманти, рубини или што и да посакаш друго. Мила принцезо, богатството мене не ми е важно. Зошто овој бунар крие такви богатства, какви што човековото око се уште не видело. Јас сакам нешто друго. Ако се согласиш, ќе ти ја дадам и твојата златна топка. Ќе ја извадам од дното на овој бунар. Најдлабок од сите бунари на светот. Ајде, зборувај што сакаш. Се ќе добиеш. Сакам да ме засакаш и да ме примиш како другар во играта. Сакам да ми дозволиш да јадам крај твојата маса од твојата златна чинија. И уште нешто, ној ќе сакам да спијам на твојата убава мека перница. Принцезата од самата помисла се згрози. Да спиеш на мојата перница, си помисли таа, да јадеш од мојата златна чинија, ти грда, крастава жабо. Не сакам. А потоа си помисли, ако не се согласам, мојата златна топка за секогаш ќе остане на дното од бунарот. Што да направам? Ќе се согласам, но нема да го одржам моето ветување. И кој ќе знае за тоа? Само ти брбори си, надуен зелен вообразенко, си помисли принцезата. А потоа гласно рече: Се согласувам, на се што рече се согласувам. Вети ми, рече зелената жаба. Добро, ветувам. Не треба да те подсетам, рече жабата, дека принцезата не смее да го прекрши ветувањето што го дала. Да, знам за тоа. Ајде, не губи време, донеси ми ја златната топка, рече принцезата, а жабата веднаш нурна во темните води на бунарот. Принцезата љубопитно гледаше, но ништо не можеше да види. По некое време, темната вода на бунарот потполно се смири. Таа чекаше, но жабата ја немаше. Си помисли принцезата. Како можев да му верувам на овај зелен надуенко, на оваа зелена грда крастава жаба? Таа сигурно повеќе никогаш нема да излезе на површината на водата. А веќе се стемнува. Сонцето одамна зајде. Ке морам да си одам, со тажно срце, помисли принцезата. Довидување, рече принцезата, се заврти и тргна. Но одеднаш слушна некаков звук. Погледна кон бунарот и ја виде зелената жаба. Од бунарот искокна незината златна топка, падна на тревата и се стркала.
Откако го доби ветувањето од принцесата, жабата веднаш се нурна во длабочините на црниот бунар и по некое време, иако и требаше доста, ја донесе златната топка и ја фрли пред принцесата во тревата. Сета среќна што ја има својата омилена играчка, принцесата брзо ја зеде и радосно се насмеа. Мојата златна топка, ох, колку сум среќна, рече таа. А потоа се заврте и потрча кон дворецот. Дури не се сети дека треба да ја заблагодари на жабата. А жабата почна да вика гласно кон принцесата. Принцесо, принцесо, те молам почекај ме, јас не можам да трчам толку брзо како ти. Но залудно викаше витезот од црниот бунар. Принцесата не обраќаше внимание на неговото крекање. Штом влезе во својот кралски дворец, таа заборави и на ветувањето и на зелената крастава жаба. Принцесата, кога стигна на ручекот, татко и веќе одамна ја чекаше во трпезаријата. На кралската трпеза. Љубопитно ја погледна својата ќерка која беше затишана и рече: Каде си, моја најмила ќерко? Јас веќе одамна те чекам. Но ти задоцни денес. Сигурно многу си се забавувала. Гледам по твоите заруменети образи. Да, татко, да, но многу огладне. Додека убавата принцеза седеше крај кралската софра полна со најубави јадења, додека ручаше со сласт, на мермерните скали се слушна некакво плескаво шлап, шлап. А потоа некој чукна на вратата на кралската трпезарија и извика: Принцезо, отвори ми. Принцезата поида кон вратата за да види кој е, чувствувајќи ја истата лесна морничавост што ја опфати при погледот на црната вода на напуштениот бунар во шумата. Јас догледа пред себе големата жаба и се тргна исплашено. Ја тресна вратата и седна на масата, не прозборувајќи ни збор. Кралот го забележа тоа и ја праша: Што се исплаши толку, мила моја принцезо? Да не стои пред вратата некој џин што дошол да те грабне? Ах, не, одговори принцезата. Пред вратата стои некоја грда, крастава зелена жаба. А што сака таа жаба од тебе? Зошто дошла? Прашуваше кралот. Татко, вчера додека си игра во шумата крај стариот бунар, ја започна принцезата својата приказна. Јас не бев внимателна и златната топка ми падна во водата на бунарот. Од неја излезе една чудна, зелена, но многу голема и грда жаба. Ме виде дека плачам и се согласи да ми ја извади златната топка од бунарот, но затоа морав да и ветам дека ќе ја примам во дворецот и дека ќе си играм со неа, дека ќе и дозволам да јаде од мојата златна чинија и да спие на моето свилено перниче. Ама јас не ни сонував дека таа жаба навистина ќе го напушти својот бунар и дека ќе ме побара во дворецов да ме подсети на даденото ветување. Но татко, таа е толку грозна, лигава, грда. Се плашам од неа. Во тој миг повторпат се слушна чукање на вратата. Принцезата пребледе. Кралот ја погледна и рече: Дете мое, оди и отвори му на твојот посетител. Даденото ветување мора да се исполни. Ти тоа убаво го знаеш. Принцесата навистина тоа добро го знаеше. Разбра дека нема што да прави, туку ја отвори вратата и ја пушти жабата, која дојде до трпезата и рече: Крени ме, принцезо. Јас сама не можам да се качам на масата.
Принцезата ја крена жабата со два прста и ја стави на крајот од својот стол. Но жабата не се задоволи со тоа, туку рече: "Те молам, стави ме на масата, јас одовде не можам да стигнам до чинијата." Принцезата го направи и тоа. "А сега, те молам, приближи ми го твоето чиниче, да јадеме заедно." Принцезата го направи и тоа како што побара жабата, но на нејзиното лице можеше да се види колку тоа и беше тешко. Жабата се наруча, прекрасно, а принцезата остана гладна. После ручекот, жабата рече: "Кога вака добро се најадовме, те молам, однеси ме во твојата соба за спиење, да се одмора малку на твоето убаво, меко перниче." Принцезата почна да плаче, зашто не можеше ни да замисли да спие со така одвратна жаба во иста постела. Но кралот и рече: "Не презирај го оној што ти помогнал во неволја." Тогаш принцезата пак ја фати жабата со два прста и ја стави во едно катче у својата соба. И брзо побегна надвор, треснувајќи ја зад себе вратата. Но туку што излезе во ходникот, жабата се провлече пред вратата и поита кон неа. Залудно бегаше принцезата, скривајќи се по сите одаи. Затоа се качи на врвот од невисоката кула. Си мислеше дека таму жабата нема да може да дојде. Најпосле не го слушаше чудното шлапкање, па отиде во својата соба изморена, сакајќи да спие. Иако ја заклучи својата соба со 9 катанци, таа зеде со себе една мала пудлица и ја стави покрај својот кревет за да ја чува, а потоа легна да спие. Но само што се покри, слушна од ходникот шлап, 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 а потоа жабата се провлече под вратата и дојде скокајќи до постелата на принцезата. Се загледа во неа со своите големи очи. Принцезата очекуваше дека црната пудлица ќе се фрли врз жабата и ќе ја спаси од неа. Но кучето не се ни помрдна од своето свилено перниче, а жабата не се исплаши од кучето, туку настојуваше да се изјази по работ на свилениот покривач, а принцезата ја турна големата зелена жаба со грозење. Но тогаш забележа нешто чудно. На главата на жабата блескаше мала златна круничка. Како? Јас ова не го забележав порано, си помисли таа. По неколку неуспешни обиди, жабата сепак се искачи на креветот. Сега на вистина ми е доста од сето ова, рече жабата. Ако не ме помогнеш да се качам на твојот кревет и удобно да се сместам на твоето перниче, како што ми вети, да знаеш ке појдам кај татко ти, на поплака. Тоа на вистина многу ја разлути принцезата. Ја дофати жабата, се разбира со грозења и ја тресна од зидот, извикувајќи: "Еве ти одвратна жабо! Па клевети ме!" Се искрши убавото огледало во која принцесата секое утро се огледуваше. И за чудо, жабата одеднаш исчезна. "Каде е?" си помисли принцесата. Изгледа најпосле се спасив од неа. Но кога се заврте, изненадено викна: "Ох!" Пред неа стоеше прекрасен принц. "Од каде се појави ти?" "Прости ми, мила принцезо, ако те исплашив. Јас сум она
Зелена, грда, крастава жаба од која ти толку многу се плашеше и се грозеше. Ама како, не разбирам, праша принцесата. Една лоша вештерка ме магепса. Пред многу години. Незината магија и клетва беше страшна. Ме претвори во зелена, крастава, грда жаба, затоа што не сакав да се оженам со неа. Но магијата можеше да се скрши, само под еден услов. Ако убава принцеза, како што си ти, ме засака и ме донесе во својот дворец, да бидам другар во незината игра, да јадам од незината златна чинија и да спијам на незината златна, мека постела. Убава принцезо, ти благодарам што ме спаси од лошата клетва. И имам само една желба. Ке сакаш ли, мила принцезо, да се омажиш за мене? Принцезата љубопитно со широко отворени очи го гледаше преубавиот принц. И се знае, оваа приказна завршува среќно, како и сите други приказни. Принцезата и убавиот принц направија преубава свадба. Живеа среќно долго време. Добра ноќ, мило моje детенце. Спи мирно и сонувај. Соновите многу често се остваруваат. Добра ноќ.